Правилникот за стандардите за исхрана во градинките ќе биде ревидиран и подобрен, изјави денес министерката за труд и социјала Јованка Тренчевска. Во соработка со компанијата Ново Нордиск и УНИЦЕФ и учество на претставници од релевантните институции, направивме измени на правилникот кои предвидуваат зголемен внес на свежо овошје и зеленчук. Потоа месечната листа на јадење да биде секој ден различна, бидејќи нашето поднебје располага со богат избор на овошје и зеленчук за подготовка на оброците во детските градинки. Во иста насока, денес започна и овогодишната кампања „Здрав оброк за секое дете“, која се однесува на 38.000 деца во градинките, за што ќе бидат откупени 880 тони овошје од домашно производство, изнесе министерот за земјоделие Љупчо Николовски. Од денеска па се до декември, редовно, еднаш неделно, секое дете во секоја градинка ќе добие по 1 килограм од македонското овошје. Ќе бидат опфатени сите 38.000 дечиња. Министерката Тренчевска потенцираше дека целта е секое дете неделно во градинката да добие по 1 килограм свежо овошје, но посебен момент во иднина ќе биде едукацијата во исхраната на најмладите.